Последен ден за пријавување на штетите кај лозовите и овошните насади од последниот пролетен мраз. Во Штипската подрачна единица на Министерството за земјоделство барања за обештетување поднеле околу 500 лозари и овоштари од Штипско-Карбинскиот регион. Поголем дел од земјоделците кои претрпеа штети велат дека тешко ќе ги надоместат, но барем со средствата кои ќе им бидат исплатени ќе ги намалат последиците. Некои скептични во однос дека овие средства ќе легнат на нивните сметки. Штета на нула. На нула ни лози имам 4 декара, среши, ораси, се е бришка, тоа ништо нема. Каде, во кој дел? Во Долни Ќурли. Сега ќе поднесете барање да бидете обештетени. Колку овие средства ќе ви помогнат да ги намалите овие загуби? Колку да, толку ја ич, да купите едно рање, па фала лепо на тоа. Мора каја државата па помага добро. Пријави, сливи, круши, дзрдзели, се. Голема ли е штетата според? Голема, штетата по моја е 5.000 евра. Нема да има берба, ништо нема? Нема ништо, нула. Нула. Сега со овие средства што ќе ве обештетат, што? Ќе бидат ли од помош? Од помош ќе бидат, ама ако ги дадат, ако. Денеска истече рокот за пријавување на штетите и во подрачните единици на Министерството за земјоделство. На истокот барања за обештетување поднесоа над 2500 земјоделци. 73 комисии вршат проценка на штетите. Првичните проценки во Штипско укажуваат на измрзнување од 70 до 100% кај овошките и лозјата. Штетите се преценуваат да достигнат и до 5 милиони евра. Во Беровско, каде температурите критичната ног се спуштија до 5 степен под нулата, според информациите од подрачната единица, штетите не се толку големи како што очекувале. Во оваа подрачна единица до денес барања поднеле околу 500 земјоделци. Во Пробиштипската единица 320, во Кочанската 476, во Делчевската 600 земјоделци.